Во Македонија се отвораат сѐ помалку фирми. Во октомври и ноември годинава бројот на новоосновани компании е двојно помал во споредба со истиот период лани. Регистрирани биле само 1192 правни субјекти. Лошата економска слика се препознава и во податоците дека во овие месеци клучна врата ставиле 707 компании, за разлика од минатата година, кога затвориле 634 компании. Според експертите, доправа не очекува лоша економска клима. Малите компании одлучуваат да затворат бидејќи не можат да ја издржат економската ситуација, високите цени на влезните материјали, покачената електрична енергија. Статистиката говори дека веќе затворија 5000 компании во првите шест месеци од годинава, а само во октомври годинава затворени се 339 правни субјекти, за разлика од истиот период минатата година, кога згаснале 264 компании. Ако ние на стопанството не обезбедиме прифатливи услови за да преживее, е, па ќе имаме како сега ние, еве, јавно беше соопштено од владата, или беше од директорот на СМ, 7000 компании веќе ги затвориле вратите, не работат. Што може да очекуваме со овие цени, кои што од нова година ќе бидат уште повисоки, дека ќе се отворат некои нови компании? Нема, нема економско милје, нема економска подлога, нема база зошто да се отвараат нови компании при ваква скапа енергија. Дополнително, од наредната година, 50.000 компании веќе нема да можат да користат даночно ослободување за плаќање данок на приход до 3 милиони денари. Бизнисите со вкупен приход до 6 милиони сега ќе бираат или да платат 10% данок на добивка или пак 1% од вкупниот приход. На измените реагираа и стопанските комори и бизнисите, дека даночните измени ќе ги затворат малите бизниси, а од друга страна ќе ја стимулираат сивата економија.